До денеска, до 12 часот, вкупно во земјава има регистрирано 26 заболени пациенти. Утрово се тестирани 10 пациенти, позитивни се тестовите на тројцата пациенти, кои што се тестирале на клиниката Жан Митрев, вчера на пресот кажав двајца, после тоа се јави уште еден пациент. И денеска во Институтот за јавно здравје ги направивме контролните тестови со цел да бидат унифицирани и го потврдија нивниот резултат. Станува збор за пациенти од Скопје, еден кој имал симптоми една недела, неговите контакти се мапирани и сега се изработуваат тестовите на членовите на семејството на овој пациент. Понатаму фамилија сопружници, кои што престојувале во странство и дошле во нашава земја пред неколку дена. Вчера член на семејството ги однел материјалите на клиниката Жан Митрев, каде што дале овој позитивни резултати. Првиот пациент е сместен на инфективната клиника, сопружниците се уште на домашно лекување. Тие во текот на денот ќе бидат префрлени на клиниката за инфективни болести. Утрото вчера имаше уште една пациентка, тоа е она патничка која што дошла од Холандија. Денеска веќе се во тек на контактите, интервјуата со сите сопатници кои што патувале со истиот авион од Виена кој што слетал вечерта помеѓу 12 и 13 во Скопје. Бевме контактирани и од австријската амбасада, ги дадовме сите потребни информации. Со тоа, значи, вкупната бројка реков на пациенти во нашата земја е сега 26, 17 се тука во Скопје и 9 се во Дебари.